Стивки за нерешениот резултат. Одлично отворивме, потоа се вратија Росанјаните. Како Така, одлично отворивме, поведовме се 4-0. После му успеа да не стигнат. Тоа е, мислам, се за уморот што нешто не беше од претходниот меч. Имавме тежок меч со Шпанија, можеби требаше тука да калкулираме малце според мене, но ете, не понесе резултатот првото полувреме, не понесе играта. Игравме добар меч, не се штедевме. И ете, можеби јас и Деки не фати, имам иста повреда. Сад на ложа ќе видиме што како е, дај Боже да се работи за некој крч, ама вака како што изгледа, не е една добра работа.